Народот заслужува подобра власт и ВМРО-ДПМНЕ ќе направи промена, најави од партијата денес на прес-конференција во Штип. Македонија е на дното по преземени мерки за заштита на здравјето на граѓаните. Дневно имаме троцифрен број на ново заболени и зголемен број на починати. Економијата еродира со продолжувањето на кризата и мандатот на неспособната власт. Тргнувајќи од овие факти, ВМРО-ДПМНЕ реши да стави крај на пандемијата наречена Социјалдемократскиот сојуз. Доста беше понижувањето и деструктивните политики од власта која го ризикува здравјето на граѓаните за своите партиски интереси. Македонија и Штип заслужуваат обнова и подобра иднина. На квалификациите од опозицијата, од СДСМ одговорија. Додека владата прогласуваше воредна состојба, ВМРО-ДПМНЕ беа против и ги повикуваа и манипулираа граѓаните да не ги почитуваат мерките, а сега лицемерно, без трошка срам, се повикуваат дека многу се загрижени за здравјето на граѓаните. Разбирливо е дека тешко им паѓаат успесите на оваа влада во справување со оваа состојба, успесите во економијата, сите донесени мерки од страна на владата за сите категории на граѓани. Додека ние секојдневно се бориме со новонастанатата ситуација и им помагаме на граѓаните, тие се служат со лаги и манипулации. Изборите ќе бидат организирани по сите протоколи и ќе бидат максимално безбедни за граѓаните. ВМРО-ДПМНЕ нека не бара изговори, туку да се соочат со реалноста.